clavi. Добар ден, дедо Трајко. Добар ден. Ама за кого, како? Од училиште, а? Да, да. Како си, добар? Летам. Денеска има ли нека петка? Петка? Не. Ти да не си болен, соседката вчера гледам ти носеше чај. Ништо не ми е. Како канаринец се чувствувам. Како што? Како канаринец. Затворен дома, сам. В овие зградишта сите сме како канаринци. Дојди кај нас на гости. Добар ден, Александар. Што да донесе? Портокали. Портокали? Ако. Ајде, помиди. Ти велам, дојди кај нас. Дедо ми од село ми испрати раки. Татко ми кога ја сипува синџир фаќа. Па дојди, ти си секогаш наш драг гост. Велиш синџир фаќа? Да, да. Ајде, здраве. Утре ќе ја пробам. Ајде сега ти оди си долу, мори се. Добро. Ти се долу. Ајде, чао. Ајде, чао. Да, чекай, чекай. Чекай. Нешто имам тука за тебе. Ова ли? Ола. Не требало да се трошиш, деда Трајко. Ама е, разумните деца, дедовците секогаш носат нека сладко изненадување. Роб, едар. Робкам, дедо. Денес или утре? Утре. Утре ќе едар. Добро. Ајде, ајде чао. Да направиме пауза, Агот. Знам, ти се пие кафе. Много се бисте. Ще свариш? Жено, дома сме тројца. Третио ништо не работи. Само седи, фантазира, медитира, не знам што прави. Дара, Дарко? Што му е на детето? Не знам. Размислува, медитира. Умствената работа е 100 пати потешка од физичката. Така вела. Хајде кажи ми сега што откри гледајќи во канаринец. Гурце, дојди ти да чуеш. Го гледам канаринецот. Тој има крила, а ние сме го затвориле меѓу решетки. Гревотичка. Јас ќе сварам кафе, а ти дере пари оди да ја купиш весник. И ние луѓето сме како канаринци, затворени во становите, одвоени меѓу себе со ѕидови, со соби. Жено, однеси го канаринецот на балконот. Даре, ако ти издоди канаринец, тато може да ти купи папагалче. Знаеш, од оние што зборуваат, многу се интересни. Или малечка желка со шарен оклоп. Јас и дедо Трајко се чувствуваме како канаринци. Многу ни е тешко, многу. А сега се ми е јасно. Е тој дедо ти Трајко, најпрви не испи ракијата, а сега ти убедува дека си канаринец. Е многу убаво. И сега што треба да направам со нашиот кафез? Да го продадам, да го фрлам? Тате, па ти ме караш, а јас ништо не направив. Ако не треба да размислувам, ако ми забрануваш да размислувам, само кажи ми, нема да размислувам. О, нечуено. Ама не, сине. Тато не ти забранува да размислуваш. Размислувањето е корисно, ама ти размислува за глупости. Е, зар ти личам ли јас на канаринец? Треба ли да се чувствам како канаринец? Ајде те моли, тато, одиграј си надвор. Канаринецот летна. И отвори радичката за да ме зове на водата и тој со крилцата. Паф, паф, паф и ти летна. Знаете ли колку убаво се чувствувам сега? Како да ми паднало еден тон тежина од душата. Летна убавец. Се извиши. Канаринецот летнал. Да. Добро ти, нормална ли си? Даре, ти успеала со канаринецот. Го изведе веле мајсторски. Тоа не е ништо. Гледај и слушај сега. Време е ние да излеземе од овој кафе. Хајде, што чекаш?
Кафе ќе пиеме во некоја кафуља, ќе ручаме во некоја цицерија. Потоа ќе одиме во паркот и вака ќе летаме како птици. Ќе летаме и ќе шетаме. А месото што го купив, а морковите, јас не излегува под овој кафе. Стоа да ви е јасно. Дома ли сте, домакини? Да, да, дома сме. Што ти ова во раците? Канаринец. Пофатив на балконот кај мене. Вашиот е, нели? Да, да, нашиот е. Да, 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 нашиот е. Децата се умди глави.